гледате вестите на СИТЕЛ. Во студиото со вас, Валентин Николоски. Почитувани гледачи и добро вечер. Вечерен преглед на најважните вести и теми на денот. Остра реакција на опозицијата на последните помилувања од председателката Сиљановска Давкова. Според СДСМ Давкова застана во заштита на криминалците и наркоклановите. За левица, председателката си ја погазила професијата и помилувала членови на наркокартели. Давкова пак во изјава за ТВ21 вели дека и верува на комисијата за помилување. Лицата кои одлучи да ги помилува председателката Сиљановска Давкова за опозицијата се скандалозни. Криминалци кои се дел од наркокланови, роднини на лица поврзани со пукања, оружје и дрога. Наместо да се реши криминалот од улиците, председателката ги враќа на улица криминалците, реагираат од опозицијската СДСМ. Листата ја оценија како скандал од големи размери со сериозни последици за безбедноста на граѓаните. Најшокантно е помилувањето на припадници на криминалниот наркоклан Барон, како и роднини на познатиот Шенки. За дел од помилуваните има основани индиции дека се вмешани и во други кривични дела и криминални пресметки, како што беше пукањето во Чаир. Помилувани се и поранешниот градоначалник на Битола Владимир Талевски, кој беше во затвор по пресуда за случајот транспортер, и Марјан Ефремов, првоосомничен во аферата Шпион. Со овие скандалозни одлуки, Сиљановска Давкова застана во заштита на криминалците и наркоклановите. Листата за помилување на председателката покажува дека новата власт има долгови кон криминалното подземје, реагираат од опозицијската левица. Едно од главните ветувања на новата власт било дека ќе го ослободат Скопје од криминалните банди, а сега наркокартелите со Амин, на Сиљановски и Мицковски, ќе продолжат да го тероризираат главниот град, се вели во соопштението на опозицијската партија. Помилуваниот Акиф Рахмановски, припадник на кланот Барон, како осуденик, е осумничен за пукањето во Чаир пред само 8 дена со припадник на друга мафијашка група. Сиљановска му простува и на Шенол Маслани, кој пред 5 години беше уапсен во спектакуларна акција на МВР, во која се споменуваа дрога, луксузни автомобили, напад врз полицаец и оружје. Маслани е брат на контроверзниот арачиновец Шенки Версаче и братучет на наркобосот Беланоца, велат од левица. Председателката Сиљановска Давкова во изјава за ТВ21 кажа дека и верува на работата и одлуката која донела комисијата за помилување. Кога јас ги потпишав овие одлуки, од што се водев? Се водев од тоа дека во првиот случај, не го знам ни името како беше, да бидам искрена, делото е, пресудата е 1 година и 3 месеци. И делото се однесува на поседување, неовластено поседување на оружје и на 5 куршуми. Тоа е делото. Веројатно тие се воделе од ова. Да, личноста знам која е таа личност, но зборувам јас за работата на комисијата. Да, личностите се навистина интересни, во негативна смисла на зборот, тоа е пак сега гледам јас тоа, но јас се велам дека тие се воделе од конкретните дела. Одлуката на председателката да помилува 10 лица беше објавена вчера во службен вестник. За 3 лица, меѓу кои Рахмановски и Маслани, за кои опозицијата смета дека се најскандалозните имиња на листата, председателката казните затвор им ги замени со условни. Но останатите се думена, меѓу кои поранешниот градоначалник на Битола Талевски, како и Ефремов, првоосумничен во аферата Шпион, со одлуката на председателката им се скратува време траењето на казната. Одлуките за помилување на председателот на државата се по препорака на комисијата за помилување, која е постојано работно тело во служба на председателот. Врз основа на мислењето на комисијата, како и врз основа на предлогот на министерот за правда, председателот на Македонија носи конечна одлука. Тамара Дичевска, СИТЕЛ телевизија. Премиерот Мицковски инициира национална стратегија 2050 година заедно со МАНУ, интелектуалната сила, со цел опстанок на државата и одбрана на националните интереси. Во обраќањето на Свечената академија по повод 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба, Мицковски одговорница да побара политички консенсус. Национална стратегија 2050 иницира премиерот Мицковски на одбележувањето на државниот празник 23 октомври, ден на револуционерната борба. Проектот треба да биде изработен од Македонската академија на науките и уметностите и интелектуалната сила во државата. Стратегијата треба да обезбеди опстанок, имајќи ги предвид, како што рече премиерот, интересите на соседите, но и најновите истражувања, дека до 2050 година државата ќе има 400.000 помалку жители од сега. Македонската академија на науките и уметностите и научните умови беа маргинализирани, насочени само кон своите проекти и научни цели. Но овој пат мора да се вклучат и да помогнат во развојот и во поставувањето на целите и приоритетите. Сега знам дека некој во јавноста ќе почне да зборува за ваква или таква академија, па заради тоа го кажувам се тоа кое што го кажувам. Науката, целите и стратегијата не треба да се етнизираат. На граѓаните им е потребна стратегија и прекуглава им е од водење на држава ден за ден. Ако имало стратегија и заеднички приоритети и патоказ како да се постигнат, немаше да чекаме 20 и кусур години да не признаат земји под уставното тогашно име. Мицковски побара политичко обединување и консензус за ваквиот проект, но и за празникот, бидејќи, како што рече, ВМРО е организација и на левите и на десните од политичкиот спектар. Ги слушам нашите политички противници, кои што гледаат секоја моја изјава, анализираат, се мачат од 15 жили да извадат од контекст, па ќе кажат овој го призна преспанскиот договор, овој кажа северна, тој не кажа северна, и така влегуваат во еден магичен круг на обвинувања, политика која што се води ден за ден, играјќи на картата на кратко помнење на македонските граѓани. Но јас имам еден одговор до нив. Малку подалеку ги гледаме работите, бидејќи вие од каде што сега сакате да стигнете, ние од таму се вративме. Ајде да се обединиме и заеднички да носиме одлуки за едината, бидејќи другата татковина немаме, освен оваа наша заедничка Македонија, која што ја сакаме најмногу на светот. Времето во овој момент, како поминува, работи против нас. И затоа сите може да чекаат, само ние не смееме. Мора да се менуваме, мора да променуваме, мора да се развиваме, да реформираме, да се подобруваме. Премиерот посочи дека се уште како во времето на историското ВМРО, живи се интересите на соседите кои тогаш имале желба да ја делат и окупираат оваа територија и да не обезличат. Мицковски говореше на Свечената академија по повод празникот, завет кој обврзува во музеот на револуционерната борба. Пред председателката на државата Сиљановска Давкова, министри, пратеници и првиот човек на Ману. Опозицијата не беше присутна на настанот. Од СДСМ без формална честитка за 23 октомври, но со критика за владината политика. Додека Мицковски внатре зборува за идеали, надвор се помилуваат наркобосови вклучени во криминални активности, трговија со дрога и оружје, вмешани во мафијашки пресметки. Ова е срам и погазување на идеалите на револуционерите од македонската револуционерна борба. Ова е директно загрозување на правната држава и охрабрување на криминалните структури, реагира од партијата на Филипче. Предходно владини и собраниски делегации положија цвеќе на споменикот на основачите на ВМРО во паркот Жена Борец. Катерина Нешкова, Сител телевизија. Утре по подолго време ќе се одржи средба прва на новиот состав на македонските историчари со нивните бугарски колеги во рамките на заедничката комисија за историски и образовни прашања. Кои се очекувањата од утрешната средба беше едно од прашањата за новиот член на комисијата, историчарот Митко Панов, кој гостуваше во дневникот на Сител. Моите очекувања не можам ништо да кажам сега пред време, нели? Бидејќи треба да се запознаеме, треба да запознаеме методологијата на работа, концептот на работа, принципите на делување. Јас претходно многу пати сум кажал дека не се согласам со досегашниот концепт на работа на комисијата, претходна зборам комисија. Ќе видиме како понатаму ќе се делува. Во секој случај она што е охрабрувачки е фактот дека како тим на историчари сме оставени слободно да изразуваме своите ставови, своите научни гледишта. Впрочем, со министерот за надворешни работи Тим Ћомисински имавме протоколарна средба во која што беше дециден дека ние како историчари, како комисија формална сега, апсолутно имаме слобода, академската слобода на делување за било какви одлуки што ќе ги донесеме, ако ги донесеме, и за било какви дискусии во рамките на комисијата. Така што тоа е за поздравување и мислам дека доколку се држиме до принципите на работа, современите принципи на работа, практиките европски на работа на ваков тип на комисии, можам да кажам дека сум оптимист, не дека нешто ќе се постигне, сега ќе видиме, меѓутоа доколку ги постигнеме тие начела на работа, мислам дека можеме да слободно да ги изразуваме своите ставови и прочем тоа е и целта на комисијата, моето разбирање комисијата да ги изразиме собствените ставови, ставовите на македонската историографија и да видиме кои се тие проблематични точки кои што едната страна ги смета за некакви конфликтни. По примерот на евидентирање на сите државни возила и подготовка нови регистарски таблички во соодветна боја за истите, владата формира работна група која ќе го евидентира целиот државен недвижен имот. Според првиот човек на државната ревизија, целта е да се обезбеди евиденција и да се стопенисува со тие што не се користат. Да, целта е да се издава имотот, меѓутоа другата цел е суштини да се обезбеди квалитетен и соодветен простор на надлежните органи од јавниот сектор. Ние имаме состави каде што одредени надлежни органи во јавниот сектор имаат висок простор, а додека имаме одредени надлежни органи или правни субјекти од јавниот сектор, каде што изнемуваат простор. Така да, во суштина е да се обезбеди точни и навремени информации за местоположбата, за вредноста и за состојбата на недвижниот имот со кој што располага државата. Изречената забрана за пиење на водата од Струмичкиот водоснабдителен систем останува на сила, соопшти Агенцијата за храна и ветеринарство, откако ги доби резултатите од анализираните мостри земени на 18 октомври, а во рамките на спроведениот вореден инспекцијски надзор на фабриката. Како што информира АХВ, кај сите мостри претходно зголеменото ниво на мангане во рамки на дозволените вредности, но микробиолошки 4 од земените мостри не ги исполнуваат безбедносните критериуми заради детектирано зголемено присуство на калиформни бактерии во водата. А мобилни тимови на Институтот за јавно здравје од утре ќе почнат со посети на здравствените установи во Скопје за да ги вакцинираат од грип здравствените работници кои го сакаат тоа. Се со цел да имаме олесниме на некој начин на сите оние кои што здравствени работници кои што сакаат да бидат вакцинирани, тоа е едно. Втора работа е да придонесеме да биде таа бројка што поголема, бидејќи сметаме дека доколку им отидаме таму во самите нивни институции, бројот на оние здравствени работници кои што сакаат да бидат вакцинирани ќе биде поголем. Мобилните екипи планираме да почнат уште оваа недела, значи уште од утре. И во зависност од тоа како ги добиваме списуците од клиниките, кои се оние здравствени работници, толку ќе трае вакцинацијата. Најмалку 4